70 возила одземени од стартувањето на проектот Безбеден град. Од МВР соопштија дека во изминатите 2 седмици имале полни раце работа поради сообраќајните прекршоци на територијата на земјава. Во истиот временски период лишени од слобода биле 73 возачи поради возење без возачка дозвола. А само вчера се уапсени уште 10 возачи кои исто така или возеле без возачка дозвола, или имале активна забрана за управување, или пак возеле под дејство на алкохол. Некои од нив се обиделе на иновативен начин да избегнат казна од камерите на Safe City. Скопјанец со маркер направил промена на бројот 9 во 8 на регистарските таблички со цел да не се соочи со законска одговорност, при што бил приведен. Полициските службеници го одземаат возилото по насоки на јавен обвинител, а натамошната постапка е во надлежност на обвинителството и судот. Возилата се одземаат согласно членовите 297, 297А и 300Б од Кривичниот законник. Од МВР потсетуваат за важноста од системот Безбеден град, чија задача е да го намали бројот на жртви и повредени во сообраќајот, но и да ги намали и сообраќајните прекршоци кои во минатото го доведуваа во опасност животот на учесниците во сообраќајот. Проектот Безбеден град планирано е да се прошири на територија на цела држава во текот на 2026 година. Приоритетот за поставување на камерите се одредува според прецизни критериуми за безбедност, додека фокусот ќе биде ставен на главните сообраќајни артерии и булевари, каде што е регистрирана поголема фреквенција на возила и пешаци. Од МВР додаваат дека бројот на локации каде ќе бидат поставени камерите ќе биде соодветен на потребите, а целта е да се покријат така наречените црни точки, каде што статистички се случуваат најмногу сообраќајни незгоди. Точниот број и специфичните локации ќе бидат дефинирани по завршување на техничкото планирање, но целта е целосна и ефикасна покриеност на критичните зони.